Технологијата во служба на човековото здравје. Кон небото се вивнаа првите дронови на Државниот инспекторат за животна средина, кои треба да помогнат во борбата против загадениот отров. Се извинувам, загадениот воздух. Како што може да се забележи, тие во борбата против загадувачите направија и тажно видео кое треба да ги демотивира оние кои уништуваат природата и животната средина да продолжат да го прават тоа. Ако ова не успее, тие велат дека ќе вработат и композитор да напише уште потажна песна, со што сигурно загадувачите би престанале да загадуваат. Само да имаше некој механизам Државниот инспекторат за животна средина да ги казни или санкционира овие загадувачи, ќе беше многу полесно. Вака останува да се надеваме дека ќе вработат добар композитор за тажната песна.